Пријатели, добар ден и од мене. И добре дојдовте во уште една рубрика Прашања и одговори. Моето име е Јосиф Дамјанов. За секој од вас кој што можеби не знае како да ме искомуницира и како да добие одговор на неговото прашање, слободно може да ги користите моите профили на социјалните мрежи на Инстаграм и Фейсбук. Најмногу ја правиме таа интеракција. Може да го користите хаштагот Ask Јосиф и може да ги користите телефонските броеви на телевизија Телма и така практично да избереме и дел од можеби вашето прашање за да му дадеме време и одговор овде. Доаѓа од Марија со долна црта Цинцаровски, кој што прашува дали со возење велосипед може да се намалат килограми. Марио, ја не познавам физичка активност со која што не може да се намалат килограми. Целата идеја и стравот можеби кај многу од луѓето да побараат некаква потврда од, ете, компетентен човек, можеби за тебе компетентен човек сум јас, е практично немање на доволно самодоверба. И што значи тоа? Повеќето од луѓето многу често ми поставуваат прашање дали може со оваа вежба да се направат стомачни, дали со оваа дисциплина може да се намалат масти, дали со ова ќе намалам килограми, затоа што не веруваат дека може да го направат тоа. Пред се, не е намалувањето на килограми поврзано со одреден рецепт, не е намалувањето на килограми поврзано со одредена дисциплина, три вежби, одредено апче, препарат или, не знам, производ кој што ќе ти ја направи магијата. Тоа е само резултат на имање на навики кои што нема да те здебелат. Мојата филозофија која што за мене функционирала и сум ја прифатил е 80% фокус на исхрана, 20% фокус на вежбање и тие 20% кои што ќе ти бидат фокус на вежбање, избира да ти бидат она што на твојот карактер најмногу му одговара и она што ќе ти направи да не се откажеш на долг рок, затоа што единствено нешто што прави разлика во резултатите е континуитетот кој што секој од нас ќе би требало да издржи да го прави. Така да, да, можеш да намалиш килограми со велосипед, ама да возиш точак и ништо друго да не припазуваш со исхраната е погрешна стратегија и никогаш нема да ти донесе резултат.